Фудбалскиот клуб Мал Ајакс го одржа првиот меморијален турнир во фудбал во чест на легендарниот голман Ѓорги Стојков Пивка, на кој учествуваа сите екипи каде Стојков има дадено свој придонес. Беше 5 години во Марек, 20 години во Брегалница, 5 години во фудбалскиот клуб Мал Ајакс. Најголем дел од својата фудбалска кариера Стојков ја има поминато во Брегалница. Јасно, не беше постојано во првиот состав. Имаше многу силна конкуренција. Но секој пат го чекаше своето и беше најдобар кога беше најпотребно, бидејќи немавме никој пат и негова замена. Дека ова е вака се потврдува и со фактот што името на Стојков е поврзано со три титули на Брегалница. Првите две титули ги донесе Брегалница да влезе во втората Сојузна фудбалска лига на СФРЈ 1976, 1984 година, а третата пласманот на Брегалница во повисок ранг во Меѓурепубличката лига на СФРЈ 1987 година. Некогашните соиграчи и пријатели Стојков ќе го паметат и како одличен голман, но и како одличен човек. Ѓорги беше скромен човек, добар човек. Игравме повеќе години заедно. Јас би сакал да упатам една благодарност индиректно до него. Мислам дека не слуша, за се она што го даде за Брегалница. Честа што Штип му ја направи на Стојков за неговото семејство е потврда дека тој оставил трага зад себе. Колку живеат спомените за еден човек, толку живее и тој, а колку луѓе присуствуваат на одбележувањето на таквите моменти, покажува дека луѓето инвестирале и во пријателство. На одбележувањето на годишнината од смртта на Стојков беше промовирана и книга од авторот Кирил Манев, кој ги содржи сите податоци за неговата богата спортска кариера, како едно трајно сведоштво за постоењето, ангажманот и постигнувањето на еден голем голман.